Што научивте вие од бизнисмените? Што е она што недостасува на вашата програма, а еве треба да биде реализирано? Ние програмата ја работевме во консултација со бизнис секторот. Многу често нашите претседатели на комисии беа овде во коморите, во секторите на самата комора, беа по регионалните комори, исто на Стопанската комора на Македонија. Во многу што научивме и гледаме дека има уште многу што да учиме од бизнис заедницата. Она која што претставува еден нов моментум, Социјалдемократскиот сојуз ја отвара темата да токму на Стопанската комора на Македонија, во консултација со помалите комори во Македонија, го делегира наредниот потпретседател на Владата на Република Македонија за економски прашања, без било какви сугестии на политиката или слично. Автентично нивно решение, како израз на градење на партнерски однос, од кој што наредната влада ќе учи, ќе го следи она што значи потреба на домашното стопанство и она која што значи реализација на моментумите каде што му треба вистинска поддршка и помош на стопанството, заради тоа што сме убедени дека на тој начин на државата ќе ѝ помогнеме.